А 2019 во твојот прв настап, во првиот состав на Вардар на теран од почетната минута, еве твој коментар после она во Некса, сега повторно на жежок теран, овој пат Лига шампиони. Многу тежок натпревар. Никогаш не сум искусил вакво нешто. Заслуживме, мислам, победа, одигравме добра одбрана. Нападот не беше нешто посебно, но се коригиравме со одбраната. Изигравме машки, како што се договоривме, и мислам дека заслужено победив. Како е да се игра пред оваа атмосфера тука? Ух, многу тешко прашање. Атмосферата беше прекрасна. Чувството и, не знам, желбата беше преголема за да изиграм што подобро може. И нервозата си го направи своето за некои грешки, но мислам дека атмосферата е пеком. Вардар има предност со еден бод пред Загреб со оваа победа. Остануваат Мешков и Елверум. Твој коментар. Ние сме Вардар, секогаш одиме на победа, така да и одиме и у Мешков, и тука со Елверум на победа, така да идеме на тоа петто место.